15 ученици од основните и средни училишта во Штип денеска лично од градоначалникот Иван Јорданов ги добија договорите за нивно стипендирање од општината, поради постигнати исклучителни резултати на државни и меѓународни натпревари. Но и да ги мотивирате вашите врсници, вашите другарчиња да го следат вашиот пример, а ние како локална самоуправа, Одделението за образование, да имаме дополнителна обврска од годините кои што ќе следат, да ја надоградиме оваа програма со уште поголем финансиски износ за мотивација на најдобрите ученици. Јас сум убеден дека во следната година ќе успееме заеднички да опфатиме уште поголем број на ученици кои што постигнале резултати во сферата на образованието, а со тоа придонесуваат директно во развојот на нашиот град. Категоризацијата на наградувањето беше на следниов начин. Тројца кандидати да се стекнат со стипендија од прва категорија во износ од 3000 денари, тројца кандидати да се стекнат со стипендии во износ од 2500 денари и девет кандидати да се стекнат со право на стипендија во износ од 2000 денари. Наградените ученици не го криеа задоволството што нивниот труд, вложен во текот на годината, се награди на ваков начин. Оваа стипендија е од големо значење за мене и таа претставува една мотивација да продолжам и оваа година да учествувам на натпреварите и да ја претставувам градот и нашата држава. Оваа стипендија за мене значи голем поттик и мотив за понатаму да учиме, да постигнувам успеси на државни награди. Оваа награда значи многу голема мотивација за и понатаму да продолжам да учествувам на вакви натпревари и да освојувам многу награди. И оваа стипендија за мене претставува огромна мотивација и понатаму да продолжам да го претставувам градот и државата во најдобро светло на државни натпревари, како и на интернационални натпревари.